Советниците на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ денеска расправаат за кварталниот извештај за извршување на буџетот на општината за 2017 година прв квартал, го искористија за меѓусебни препукувања за тоа кој што не направил или направил за општината изминатиот период. Актуелната состојба во државата се пренесе и на говорницата во Собранието во Кавадарци со меѓусебни обвинувања на политичките опоненти. Затоа и претседателката на Советот Горица Пеливанова Вилхелм, поради повеќето слични дискусии и реплики со контрареплики, мораше да ја прекине седницата и да даде пауза со цел да се насочат самите дискусии кон актуелните проблеми кои ја засегаат општинава. Инаку, претставниците на власта го поддржаа кварталниот извештај за остварување на буџетот, а опозицијата, предводена од СДСМ, како и во други наврати досега за слични расправи, не дадоа зелено светло за остварувањето на буџетот, односно трошењето на средствата за таа намена. Останатите материјали на денешната седница на Советот на општина Кавадарци се однесуваа на предлог одлуки за утврдување на потребата за донесување на нова урбанистичка планска документација на објекти надвор од плански опфат и бесправни објекти со намени на земјиштето. Потоа предлог одлуки за утврдување на закуп на недвижни ствари, а најголем дел од точките на оваа седница денеска се однесуваа на одобрување на финансиски средства по разни основи, односно намени за барања на урбани заедници, месни заедници, верски објекти и поединци од општината. Инаку, до крајот на работата на овој состав на Советот предвидено одржување на уште една седница.